Тендерот за избор на универзален снабдувач со електрична енергија, што владата го распиша во септември, согласно новиот закон за енергетика, е отворен до денеска, 3 декември. Универзалниот снабдувач ќе има обврска да испорачува струја до сите корисници кои нема да излезат на слободниот пазар. Во Македонија во моментов се издадени дваесетина лиценци за снабдување со електрична енергија, а активни се и продаваат струја на потрошувачите осум снабдувачи со електрична енергија. Тие снабдуваат над 1500 потрошувачи кои се веќе на слободниот пазар, а од 1 јануари таква можност ќе имаат и малите потрошувачи и домаќинствата. Секое домаќинство и секој потрошувач има право од регулираниот пазар да отиде на слободниот пазар и обратно. Рокот е 21 ден. А дали ќе има казнени пенали, зависи од договорите со снабдувачите. Се проценува дека се работи за повеќе од 600.000 домаќинства и над 76.000 мали потрошувачи. Доколку сакаат да излезат на слободниот пазар на електрична енергија, деновиве треба да се склучат договори со снабдувачите. Доколку решат да останат на регулираниот пазар, нема потреба од склучување договори, затоа што универзалниот снабдувач со електрична енергија ќе ги преземе по автоматизам. До назначување на новиот универзален снабдувач, таа обврска ќе ја врши ЕВН Македонија, со цел согласно Законот за енергетика на сите потрошувачи да им се обезбеди сигурност во снабдувањето со електрична енергија. Еден месец пред либерализацијата на пазарот на електрична енергија во Македонија, во јавноста сѐ уште има бројни нејаснотии. Не е познато дали компаниите снабдувачи ќе имаат посебни пакети, како во телекомуникацискиот бизнис, или какви ќе бидат цените на либерализираниот пазар.